Дејан, гледам дека се уште трае славието. Што се случува, каква е атмосферата во градот? Се слави во Кичево, можам да кажам, Александар. Ние тука се наоѓаме на плоштадот каде што се повеќе и повеќе луѓе доаѓаат. Сега пред малку почне и обраќањето кон насобраните на новоизбраниот градоначалник Александар Јовановски. Колку што може да се види позади мене е поставена и бина. Генерално тука може да се забележат луѓе со знамиња, насмејани, кои честитаат меѓу себе. Пред малку пред да пристигне тука зедовме изјава од градоначалникот Александар Јовановски, кој што порача дека од утре натака почнува работа, каде што ќе се работи на Кичево да стане вистинска општина и каде што ќе се работи за сите, дека нема да има никакви поделби. Предлагам повеќе околу тоа да слушнеме од него. И кога во нашата држава имаше проблем, така наречениот конфликт, ние во Кичево никогаш немавме проблем. Како сограѓани никогаш сме немале, не помнам ниту една тепачка се случила, ниту кавга. Така да затоа им благодарам на сите. Јас денес добив гласови од албанци, од турци, од македонци, од роми, од срби, бошќаци и хрвати, сите што живеат во овој град. Така да тоа ќе продолжи така и нема да има никаква промена. Ние ќе одиме во посветло утре. Така, Александар, што се однесува до прославата, тука се очекува да продолжи да трае. Во предстојниве половина час би требало да пристигне и премиерот Мицкоски, кој што беше најавен, и самиот градоначалник кажа дека го очекуваат, па и тој ќе има едно обраќање тука до граѓаните. Уште што да кажам околу атмосферата тука, едноставно во Кичево се слави, собрани се многу граѓани, може да се каже дека во градот има целосно славие од автомобили кои што кружат по кружните текови, од граѓани кои што се излезени со знамиња, од зурли, од тапани, тука има една славеничка атмосфера. Прашам, што се случува со оние истелиници што со авиони беа носени да гласаат меѓу другите општини во Кичево? Каде се тие во градот? Каде се движат? Дали барем рестораните полни ли се да остават некој динар промај да направат кај нашите гостители? Генерално по рестораните, оние кои што се граѓаните кои што живеат тука, бидејќи според информациите кои што ги имаме, секако тие се неофицијални граѓаните кои што дошле да гласаат од диаспората, набргу по гласањето си заминале назад. Така да, одговор на твоето прашање, оние пари кои што се оставаат по рестораните се од граѓаните кои што се 365 дена во овој град. Благодарам, Дејан. Уште едно кратко прашање. Со Фатмир Дехарич, што се случува? Дали има некаков став по резултатите од него? Се обидовме во неколку наврати да добиеме изјава од таму. Последно што ни беше кажано е дека во текот на утрешниот ден ќе се обратат. Штабот таму е одамна затворен, изгасени се светлата. Оние кои што беа малку во тој штаб се повлекоа од таму и си отидоа, предпоставувам, по своите домови. Што се однесува до некаква официјална изјава или обраќање, кажаа дека денеска тоа нема да се случи, туку ќе има став во текот на утрешниот ден. Дејан, ти благодарам за целошниот извештај.